Во Македонија пристигна Ада. Здраво, јас сум Ада, првиот дигитален асистент на Владата на Република Северна Македонија. Можам да ви помогнам со информации. Една година подоцна, Ада веќе не може да ви помогне со информации. На друштвените мрежи се коментира саркастично дека најверојатно сфатила дека само таа работи, па се иселила од Македонија. 150.000 евра потрошени за дигитален асистент Ада, кој што требаше да им помага и на странски инвеститори и во јавна администрација, да ги насочува постапки, се што е потребно, не функционира, барем викендов кога го проверив последно. Зошто не функционира Ада? Да бидам искрен. Да не се исели од држава. Да бидам искрен, ќе бев позитивно изненаден да функционираше. Знаејќи све што наследивме од претходната влада, така да не ме чуди што не функционира. Зошто не работи, одговор побаравме и од компанијата која ја создаде, но истиот не го добивме. Од јавно достапните информации може да се заклучи дека во февруари минатата година истекол договорот со компанијата Кодвел, која ја изработувала и одржувала апликацијата.